Дел од возниот парк на општина Кочани, пред се лесните возила, чија старост во просек е над една деценија, бара сервисирање и одржување, за што локалната самоуправа и годинава ќе издвои средства од буџетот. Вкупната сума што е планирана за оваа намена е нешто повеќе од 560.000 денари, што ќе се потрошат за покривање на трошоците за сервис и набавка на резервни делови за 10 автомобили и еден скутер. Меѓу возилата е и автомобилот Volkswagen Passat, што беше набавен пред 2,5 години. Исто така, околу 200.000 денари е планирано да се потрошат за истите услуги за товарните возила, што се под надлежност на општината, а што ги користи противпожарната единица, како и за кинескиот автобус, што пред неколку години беше добиен како донација од Владата на Република Македонија. Покрај сервисирањето и обезбедувањето резервни делови, со парите се планира за возилата да се набават и гуми и други потрошни материјали, што се неопходни при нивната експлоатација. Веќе е објавен огласот за јавната набавка, со која се бара фирма што ќе го обезбеди сервисирањето и резервните делови, а пријавувањето на заинтересираните е до 23 јули. Парите за овие расходи се обезбедени од буџетската сметка на општината, а како што стои во техничката документација на тендерската постапка, услугите за сервисирање ќе се вршат по потреба, односно во случај на дефект на конкретно возило.